Дома си е дома, ама со фотографија од Германија. Скандалозен старт на владината кампања за летување во Македонија. Наместо пејсаж од Шар планина или Маврово, на слика природа од германско езеро. Преку фотографија од германски национален парк, владата ги повикува граѓаните да летуваат дома, доделувајќи ваучери за туризам. На ова експресно реагираше и авторот на фотографијата. На неговиот Инстаграм профил напиша дека ваквиот потек на една држава бил смешен. Смешна неделна приказна. Ја објавувам оваа фотографија слободно на интернет и сега завршува на чудни места. Моментално владата на Македонија одлучи да ја искористи за промоција на нивниот туризам и македонците се обидуваат да откријат каде е ова место. Умирам од смеење. Претходно и лидерот на СДСМ Зоран Заев на Твитер се пофали дека владата дава ваучери за домашен туризам, мерка за заживување на домашниот туристички сектор, но со туѓа фотографија. За скандалот да биде уште поголем, целата кампања за летување дома си е дома тежи 20.000 евра, што јавноста ја револтира по неколку основи. Прво заради германската фотографија, второ заради парите кои во време на корона се одлеваат од буџетот и трето заради тоа што името Македонија го нема никаде, но како замена стои дома, домашно, нашата земја или пак нацртано македонско знаме. Но затоа стои фотографија од германско езеро, зачината со исмевање на владата од страна на авторот што претходно ја направил.